Извештајот на ММФ практично покажа едни работи за кои што долго време опозицијата правеше една магла помеѓу граѓаните, едно збунување, една важна слика се обидуваше да представи, а тоа е дека Македонија, ММФ тоа го потврдува во најновиот извештај, е помеѓу петте најниско задолжени земји во Европа. Значи, помеѓу петте најниско задолжени држави во Европа. Со државен долг од околу 36% и јавен долг од околу 43%, Македонија е држава помеѓу петте најниско задолжени држави во Европа. И она што е исто така значено е дека во извештајот се гледа, се потврдува дека задолжувањата се правени за крупни капитални инфраструктурни проекти, како што се патишта, железници, енергетски проекти, болници и слично. Така што, мене ми е драго што излезе овој извештај, затоа што ги негира сите досегашни обвинувања кон владата, дека владата ја презадолжила земјата, дека ќе има крах наскоро, дека долгот е екстремно висок, дека ние само создаваме некаков привидна слика, дека имаме низок долг. Еве сега, веројатно, една од најеминентните институции или може би најеминентната за една ваква работа во светот, ММФ, излезе со извештај во кој што јасно покажува колку е државниот долг, колку е јавниот долг, ги покажува и на другите земји и се гледа дека Македонија со државен долг од околу 36% и јавен долг од околу 43% е во првите пет најниско задолжени земји во Европа. Она што исто така е интересно, втора вака многу интересна работа е што сериозно го потенцираат делот поврзан со странските инвестиции. Во тој дел укажуваат на успешноста на владините политики и прогнозираат дека од странските инвестиции ќе следат отворање на нови 30.000 работни места. Значи, тоа не го кажува веќе владата, туку го кажува ММФ, дека ќе следат 30.000 нови работни места во Македонија.